Како што беше најавено од Универзитетот Гоце Делчев, откако беше проектиран филмот Последниот Македонец, патот до истребувањето, до крајот на месецот следуваат штипски промоции на уште два македонски филма. Од 18 до 20 ноември во Мултимедијалниот центар штипјани ќе можат да го гледаат филмот Три дена во септември во режија на Даријан Пејовски. Станува збор за психолошки трилер со два главни женски ликови, кои заеднички ги разоткриваат своите тајни и трауми. Едниот од двата лика, Марика, сакајќи да избега од своето минато, се запознава со Јана, која се враќа во куќата од нејзиното детство, сместена во изолиран планински крај. За Марика тоа е совршено засолниште до појавата на локалниот полицаец Генц, кој ќе се посомнева во вистинските намери на двете жени. По сценарио на Даријан Пеовски и Игор Иванов, улогите ги толкуваат Ирена Ристиќ, Камка Тоциновски, Адем Карага, Милица Стојанова, Салеатин Билал, Кирил Коруновски, Александар Микиќ, Горан Трифуновски. Почетокот на филмот е предвиден за 20 часот, а влезниците, кои се по цена од 100 денари, заинтересираните ќе можат да ги купат во книжарницата на Економскиот факултет секој работен ден од 9 до 16 часот или еден час пред проекциите. После 20 ноември, кога завршува проекцијата на филмот Три дена во септември, можеме да очекуваме уште еден македонски филм, насловен како Татко.